Иако е крај на оваа или се ближи крајот на оваа буџетска година, општина Струмица продолжува со интензивно работење за подобрување на инфраструктурата во нашиот град и во населените места. Еве, можам да најавам еден сегмент кој што се завршува што тука овие денови. Знаете дека се асфалтираше улицата Боро Поцков, Ката Поцкова со трите крака кои ги спојуваат овие две улици. Улицата Ѓорѓи Василев, исто така еден дел, улицата Младинска, еден добар дел. Еве сега се наоѓаме и на локација на улицата 11 септември. Тоа се отприлика околу 11.000 метри квадратни на асфалтирани површини во нашиот град, со што мислам дека прилично добро, задоволително за овој период се подобри инфраструктурата во нашиот град и со таа тенденција ќе продолжиме и понатаму, се додека временските услови за оваа година ни дозволуваат и секако остануваме на заложбата и во наредната година да продолжиме со такви активности во уште поголем обем. Се движиме според програмите кои што ги диктира буџетот и можностите кои што ни ги дава буџетот за оваа година. Јас лично сум задоволен како се одвиваат работите. Скоро во сите населени места имаше интервенции од овој вид, ако не и буквално во сите. Еве и во градот еден добар дел од улиците се реновираат, така да мислам дека ќе има еден виден резултат од онаа што го планиравме и што ни беше во програмите за оваа буџетска година.